На 17 август во петокот под покровителство на Обштина Демирхисар традиционално се одржа големиот култен музички настан Четврти рок хепенинг Демирхисар 2018 на градскиот плоштад во Демирхисар со најдобрите и најпознатите македонски рок групи од неколку градови: Purple Zeppelin од Скопје, Ние за пирка другарите од Битола и Revelation од Демирхисар. Приредија музички рок спектакл, а љубителите на рок музиката уживаа во квалитетот на сите изведби. Организаторите упатија голема благодарност до локалната самоуправа, која и оваа година, како бројните манифестации од Демирхисарското културно лето, придонесе за поголема организираност за овогодинешниот рок хепенинг.